Премиерот Зоран Заев и министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вчера беа во Струмица по повод пуштањето во употреба на детската градинка во Муртино. Во својата изјава за медиумите, премиерот Заев истакна дека приоритет на владата е да се обезбедат услови за правилен ран детски развој преку проширување на капацитетите на градинките и јакнењето на професионалните потенцијали на кадарот, со што ќе се гради вистински квалитетно предучилишно образование. Уште повеќе заради тоа што оваа прва детска градинка во населените места во општина Струмица. На дечињата што од утре ќе престојуваат во градинката, им посакувам идни убави детски денови, да ги минуваат згрижени во современи услови, опкружени со топлината и љубовта што ќе им ја пружат нивните воспитувачки и негователки и целиот друг персонал во градинката. Децата се нашето богатство, нашиот силен потенцијал и грижата за нив, за нивниот ран и правилен развој е нашиот врвен приоритет и оваа градинка го сведочи тоа. И не е само оваа градинка. За две години на територијата на целата наша земја изградивме или е во тек изградба и проектите со близу 70 детски градинки. Пред неполн месец, министерката за труд и социјална политика Мила Царовска потпиша договори за грантови за изградба на нови детски градинки во пет општини во вкупен износ од 228 милиони денари. Министерката за труд и социјална политика рече дека годинава во Струмичкиот регион се отвараат две нови градинки, а за идната година е планирана инвестиција во уште три. Она што е важно да се каже е дека ние како влада навистина инвестираме во раниот детски развој. Но исто така, ги поттикнуваме општините да размислуваат за детската заштита како приоритетно прашање на локално ниво. И тоа го правиме заедно со нив. Токму затоа општина Струмица може да се истакне дека навистина вложува. Тука веќе во оваа година отворивме или се отвараат две градинки во населени места, дополнително во градот се прошири капацитетот и за наредна година има инвестиција во локалните општини кои што се во овој регион уште минимум три градинки. И ова укажува дека навистина децата и од руралните места и од урбаните места треба да имаат еднаков пристап до предучилишно образование. Ние до сега навистина вложивме многу финансиски средства или за три пати го зголемивме буџетот само од националниот буџет на Република Македонија. Во минатите две години инвестиравме 180 милиони денари, а за наредната година се издвоени 115 милиони денари само од националниот буџет. За идната година во буџетот издвоивме 105 милиони денари за реконструкција, опремување и изградба на детски градинки, а изминатите две и пол години како влада инвестиравме над 180 милиони денари, истакна Царовска.